Американскиот председател Доналд Трамп изјави дека има намера да воспостави безбедносни зони за задржување на бегалците во Сирија. Тоа, како што рече, ќе биде дел од неговите планови за ограничување на имиграцијата во Соединетите држави. Во интервју за телевизијата ABC, тој изјави дека се решил на такво нешто откако видел како Европската Унија се бори со големата бегалска криза, главно поради војната во Сирија. Мислам дека Европа направи страшна грешка што им дозволи на милиони луѓе да влезат во Германија и во други земји. Според американските новински агенции, Белата куќа веќе подготвила извршни наредби за вакви безбедносни зони во Сирија. Во меѓувреме, Human Rights Watch го осуди планот на американскиот председател Трамп за затворање на вратите за бегалците. Извршниот директор на оваа организација за човекови права, чие седиште е во Соединетите држави, Кенет Рот, побара од Американскиот Конгрес да ја контролира новата американска администрација и да застане зад, како што рече, Уставот и меѓународното хуманитарно право. Трамп во средата подпише извршни наредби за изградба на ѕид на границата меѓу Соединетите држави и Мексико и за намалување на илегалната имиграција во земјата, како и за привремена забрана за влез на бегалци од неколку муслимански земји. Во наредните денови се очекува американскиот председател да нареди намалување на годишната квота на оние на кои им се дозволува влез во Соединетите држави за половина. Сегашниот број е 100.000 годишно. Кенет Рот оцени дека тоа би можело да има последици врз имиџот на Соединетите држави. I'm very concerned that we will lose the US voice as a defender of human rights around the world. We don't know that yet. You know, it's still too early to say. But it's a big worry. Реакција на загриженост дојдоја од Мексико, главно за одлуката на изградба на ѕид на американско-мексиканската граница, како и за правата на мексиканските мигранти во Соединетите држави. Шефот на државата, Енрике Пења Нието, ја осуди одлуката на Трамп и најави консултации за заштита на мигрантските права во Соединетите држави. Lamento y repruebo la decisión de Estados Unidos de continuar la construcción de un muro que desde hace años, lejos de unirnos, nos divide. México no cree en los muros. Lo he dicho una y otra vez. México no pagará ningún muro. Иако опозицијата во Мексико побара од шефот на државата да го откаже планираниот состанок со Трамп во Вашингтон во идната недела, тој сепак не се изјасни дали ќе го откаже патувањето или не.